екипи на јавното предпријатие ИСАР го реновираат споменикот на загинатиот пилот на патот за Караорман. Сите ние живееме во овој град и не врзува заедничка историја, без разлика од кога и да е таа историја. Така да во 7 месец 1973 година пилот на ЈНА овде падна и го положи својот живот. И од страна на неговата мајка овде беше направен еден споменик во чест на тоа. Тој кога при самиот пат, кога што кажуваат граѓаните на град Штипко, што тогаш биле очевидци, успел да го авионот скрене и да падне токму на ово место, а не во куките и во градот да уништи голем број од нашите семејства. Така да јавното предпријатие ИСАР, иако тоа не ни е работа, меѓутоа сме дел од оваа историја сите овде, го реновиравме овој споменик овде, поставивме бекатон плочки, од страната го целиот заградивме, ќе исполираме плочата, овде ќе минува и патеката која што ја прави градоначалникот на општина Штип, така да се тоа ќе биде убаво и добро катче средено. Работата околу реновирањето на споменикот ќе биде завршена во најкус временски период. 3 дена више работаме, ова е 4-ти ден и планираме утре да завршиме кој здрав. Зидовите ги реновираме, шелуваме ги наново, бекатон и тоа се гледа. Од јавното предпријатие ИСАР велат дека секаде каде што има потреба да се помогне околу реновирање на знаменитости за Штип, екипите на јавното предпријатие ИСАР ќе интервенираат.